Ревиелен натпревар на ветераните на Охрид и Црвена ѕвезда денес на Белјанини извори. Легендите на Црвена ѕвезда синоќа пристигнаа во Охрид, а денес има прошетка по Охридско езеро и чаршијата. Ангела Јолаковска од АСП ПАК меѓу 10-те најуспешни жени менаџерки за 2023 во изборот на агенцијата Марили. Свечен уметнички настан во чест на светите браќа Кирил и Методиј се одржа синоќа во црквата Света Софија. Петера кометари од ГРК Охрид, генерација 2008-2009, повикани за македонската репрезентација. Времето утре: предпладне сончево, попладне дожд и температура до 22 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.